Во првиот ден на седмицата, рано наутро, тие дојдоа на гробот, носејќи ги приготвените мириси, а со нив беа и некои други жени. Но каменот го најдоа отстранет од гробот. Кога влегоа, не го најдоа телото на Господ Исус. Додека се чудеа на тоа, ете, одеднаш пред нив застанаа двајца мажи во блескава облека. Тие се уплашија и ги наведнаа лицата кон земјата, а овие им рекоа: Зошто го барате живиот меѓу мртвите? Тој не е овде, туку воскресна. Сетете се како ви рече, додека беше уште во Галилеја. Говорејки дека синот човечки треба да биде предаден во рацете на грешни луѓе и да биде распнат и на третиот ден да воскресне. И се сетија на неговите зборови. Па штом се вратија од гробот, им го соопштија сето тоа на единесетемина и на сите останати. Тие пак беа Марија Магдалина, Јоана и Марија, мајката на Јаков, и останатите со нив кои им го кажаа тоа на апостолите. А нивните зборови им изгледаа како бесмислица и не им поверуваа. Петар пак стана и отрча до гробот, па кога се наведна, ги виде оставени само повоите и се врати, чудејки се за она што се случило. Во истиот ден, двајца од нив одеа во едно село по име Емаус, кое беше оддалечено од Ерусалим 60 стадии. Изборуваа меѓу себе за сите овие настани. И додека разговараа и се расправаа меѓу себе, самиот Исус се приближи и одеше со нив. Но на нивните очи не им беше дадено да го познаат. А тој им рече: Какви се тие зборови што одејки си ги разменувате меѓу себе? И зошто сте нажалени? Едниот од нив, по име Клеопа, му одговори и рече: Зар само ти си дугинец во Ерусалим, та не си разбрал што се случи во него овие денови? И ги праша: Што? А тие му одговорија: За Исус од Назарет, кој беше пророк, силен на дело и на слово, пред Бога и пред целиот народ. Како нашите првосвештеници и началници го предадоа да биде осуден на смрт и го распнаа. А ние се надевавме дека тој е оној што треба да го избави Израил. Но и покрај сето тоа, денес е веќе третиот ден откако се случи ова. А и некои жени од нашите не запрепастија. Тие биле рано на гробот и не го нашле неговото тело. И кога се вратија, рекоа дека им се јавиле ангели, кои им кажале дека тој е жив. Па и некој од нашите отидоа на гробот и најдоа се така како што рекоа жените, но него не го виделе. Тогаш им рече: О безумни и по срце спори, да поверувате во сето она што го рекле пророците. Не требаше ли Христос да пострада така и да влезе во својата слава? Па, како почна од Мојсе и од сите пророци, им разјаснуваше што е кажано за него во сите писма. А кога се приближија до селото во кое одеа, тој се направи како да сака да продолжи. Но тие го задржаа велејки: Остани со нас, зашто денот одмине и наскоро ќе се стемни. Тој влезе за да остане со нив. А кога седна со нив на трпеза, го зеде лебот, го благослови, го прекрши и им подаде. Тогаш им се отворија очите и тие го познаа, но тој стана невидлив за нив. И си рекоа еден на друг:
зар не гореа во нас нашите срца, кога ни зборуваше по патот и кога ни ги објаснуваше писмата? Па во истиот час, стана, се вратија во Јерусалим и ги најдоа собрани 11 мина и оние кои беа со нив, кои говореа. Господ на вистина воскресна и му се јави на Симон. И тие раскажаа за она што им се беше случило по патот и како го познаа кога го прекршуваше лебот.